Штип ја добива втората ДМ дрогерија, најголемиот дрогериски ланец во Европа, од денес им е достапен на штипјани и на уште една локација. Денес е големото отворање на ДМ во Штип Сити Мол, а ние сме тука да ви ја пренесеме атмосферата најдобро што можеме. ДМ во Европа е присутен со речиси 4000 продавници и повеќе од 71.000 вработени. Во далечната 1973 година, оваа германска компанија за прв пат започнала со работа во Карлсруе. Само три години подоцна се отвора и првата дрогерија на ДМ во Австрија. Денес ДМ е присутен во 14 европски земји, а во нашата земја започнува со работа во 2012 година, отворајќи ги првите две дрогерии во Скопје. Со отворање на оваа дрогерија во Штип, ДМ е достапен во 10 градови широм земјата со 23 продажни објекти. Но, што е она што ги прави ДМ дрогериите толку посебни и посакувани? На полиците на ДМ, купувачите можат да пронајдат повеќе од 14.500 производи за нега и убавина, нега и хигиена во домот, нега на бебиња и деца, нега за мажи, додатоци во исхрана и многу, многу други намени. Сепак, ДМ се издвојува на пазарот со понудата од речиси 4700 производи од нивните сопствени ДМ марки, достапни само во овие дрогерии. Сигурно веќе ви се познати ДМ марките: Балеа, Алверде за природна сертифицирана козметика, Бейби Лав за нега на бебиња, ДМ Био марка за органска храна со понуда од речиси 400 производи. Ова исто така го прави ДМ најголемиот понудувач на органска храна на нашиот пазар. Денес сме присутни на нивното големо отворање во Штип на улица Доктор Слободан Јовановски број 2. Не дочека весела атмосфера за која се погрижи диџеј, расположени вработени и пресреќни купувачи. Имаме таа чест да поразговараме малку и со регионалниот менаџер на ДМ маркетите, господинот Оливер Тошевски, кој ќе ни објасни малку повеќе околу отворањето на новиот продажен салон во Сити Мол на ДМ, како и за ДМ како компанија. Господине Тошевски, може да ни кажете нешто малку повеќе околу можностите, сите овие попусти кои што ги имаме, изненадувања со отворањето на новиот салон во Сити Мол на ДМ? Така, благодарам пред се што не угостувате со вашето присуство во ова наше отварање. Ние како ДМ сме многу задоволни и среќни што гледаме и толку среќни лица тука во Штипјани, кои што ни се дојдени. Во Штип практично ја отвараме втората дрогерија во овој град и им нудиме уште една локација каде што можат поблиску да си купат своите омилени производи од нашата дрогерија. Како што веќе кажавте, од 2012 година ДМ е отворен во Македонија. Ова е веќе нашиот 23-ти маркет и конкретно оваа филијала има продажен простор од 334 метри квадратни, нудејќи огромен асортиман на повеќе од 14.500 производи, од кои што повеќе од 4700 се практично ДМ марка производи, односно брендови кои што може да ги најдете само кај нас. Кои попусти ги имаме овие денови за Штипјани и источниот регион? Почнувајќи од денес, практично се до недела, тоа се цели четири дена, на сите Штипјани и околината, нормално градовите кои што се во околина, нудиме 15% проценти практично намалување на секој производ и оние производи кои што веќе се намалени. Тоа значи дека со секој купен производ во оваа дрогерија на каса ќе ве дочека уште едно изненадување од дополнителни 15% намалување. Секако, во меѓувреме си важат и попустите кои што се двонеделни или месечни артикли намалени, дополнително имаме 50% намалување на одредени шминки, поклон сетови, како и парфеми. Бидејќи сме исто така еден од поголемите или најголем понудувач на органска храна, имаме и 35% намалување на одредени производи на органската храна и се она што е најбитно за добрата атмосфера и забава денеска, ќе се погрижи нашиот диџеј, ќе имаме аниматори за најмалите, ќе имаме фотобут за сликање, се на се ги покануваме сите да дојдат на оваа забава денеска, да се подружиме и да опамтиме како уште едно одлично отварање. ДМ минатата година прослави 10 години постоење во Македонија и веќе е препознаена како општествено одговорна компанија. Што значи тоа за ДМ? ДМ е компанија која што е заснована на принципите на општествена одговорност, паралелно со успешните резултати кои што ги остваруваме од година во година, постојано вложуваме во заедницата во која што делуваме. И ова не е само гест на благодарност или обврска, туку и одговорност како дел од овој пазар да придонесеме кон подобрување на животот на луѓето во нашата земја. Со секое ново отварање, ДМ како компанија има одредена комунитарна активност. Тоа значи дека дел од денешниот промет кој што ќе биде остварен во оваа филијала ќе биде донирана во здравствениот дом Панче Караѓозов во Штип. Како е вашето лично искуство во ДМ компанијата? Јас сум особено среќен што сум дел од оваа компанија каде што човекот е во центарот на делувањето, а ние како луѓе, односно вработени, го чувствуваме истото тоа. Изреката по која што е позната нашата компанија, „Тука сум човек, тука купувам“, во центарот го става токму човекот, односно како индивидуа, било тоа да е вработен или купувач, и сигурен сум дека нашите купувачи денеска дојдени тука во Штип истото ќе го препознаат. Господине Тошевски, ви благодарам многу и пожелувам среќа и успехи со овој продолжен салон. Јас ви се заблагодарувам уште еднашка на вас, а ги поканувам сите штипјани кои што денес ова ќе го видат и нормално околните места, слободно да дојдат на уште едно незаборавно дружење во ДМ филијалата во Штип Сити Мол.